Здраво. Хай. О, здраво. Повелете, седнете. Овде пациенти ве парче ги правите. Епа, ако не слушат, ги тепаме. Да ве запознам. Ова е Здравко. Милка. Дойдохме до кај тебе малко. What's happened with the женичка ваша излезе? Maybe we can't, да не дойдохме от погрешно време. Знаете, тоа е дел од една најнова современа терапија. Секоја операција е шок, па така, секоја стресна ситуација треба да се елиминира. Yeah. Мислам, ако ме разбирате за што зборувам. Very impressive, very impressive. In America you can never во Америка не можеш да видиш такво нешто. You can never see. You can never see. Па идеите не доаѓаат секогаш од запад. Имаме и ние нешто за продавање. Interesting. Very interesting. Yeah. Знаеш кој е Здравко, нели? Знам. Чув. И ти завидувам. Со Здравко се гледаме по едно 20 и нешто години. Сега сме во фаза на расчистување на некои младешки дилеми. Дилема. А каде е Бошко во тоа решавање на дилемите, а? Бошко мој? Бошко е злато. Ја, yeah. Биг злато. Бошко е very big злато. Па, не ви ги разбирам баш многу дилемите. It's very simple. Едноставно е. Ние бевме дечка и девојка, сега сме да бидеме пријатели, friends, yeah. Да. Инаку на времето тој си замина и потоа јас го сретнам Пошко, ама заради тоа што си замина, заради овој овде, значи заради Здравко, значи јас почнав и да пијам. Ја. Yeah. А која е вашата жртва, господине Здравко? Oh, how many sorrows. How many tears, Milka. Останав неоженат. Single, you know. Многу убава љубовна приказна. Ќе ме расолзите. Не знам како си со времето, но ние дојдовме малку службено. А, проблеми со здравјето? Не со моето. Здравко. Здравко, кажи и на мојата пријателка како се вика твојата болест. Не е болест. Како да кажам, I can find the words. Не е болест, I have... имам чирче. Чирче, да. Yeah. Чирче, ама... малку на едно незгодно место. Не, Милка, не е незгодно место. Ще ти покажам сега.